Ами, господин Хаџиевски, трудно се говори след такъв мач, ама Трудно се говори, немам думи, вистина. Нема да ми замерите, не можам многу да говорам, многу сум разочарован. Види, скоро најмалку спечалена точка, можевме и да биеме мачот. Значи, мислам дека затворивме ЦСКА во нивната игра. Знаете дека тие последните два мача биха Локо Пловдив 5:0, Славија 2:0, дека имаја игра, дека имаја комбинации, всичко направивме, ги процедуравме, ги затворивме, добро држевме, контролиравме играта, примивме сашто како и на всичките мачеви. Значи, не може да примиш во срцето на 5 метра од голот да примаш голови секој мач. Не е прв пат. 80% од мачевите таму ги примаме головите. Јас не знам какво да променам. Говорам секој ден, секој разбор, секоја тренировка, секој мач. Какво повеќе да направам, да одам јас да застанам таму на петерица. Тие не знаат, знаат. Значи, ајде да беше удар, некој велелепен удар надвор од 16 метра, не може да фати никој, да беше комбинација, топка внатре, туркање и вкарвање гол. И како да направам кога казваме, последна минутка е од продолжетокот, четврта минутка. И не можеме да избиеме таа топка. Значи не е до играта. Имавме проблеми, Димо болен, Грчов болен, играше, тој вчера не беше на тренировка, но дадоа всичко да го одиграт мачот. Колку да е голем одборот на ЦСКА, 20 легионари, имат избор, четири-пет нападатели променија. Затворивме всичко. Имавме и положенија голи, овој, добри, и првото полувреме, и второто полувреме. Се држевме, мислам дека равноправно, пак ќе кажам, заслуживме, со цел респект према ЦСКА 48. Јас мислам дека заслуживме најмалку една точка, но ова е некасмет, ова е, тоа е. Мерси.